Бројот на заболени од мали сипаници постојано расте. За една недела пријавени се вкупно 71 случај. Од почетокот на епидемијата во Скопје, заклучно со денешниот ден, регистрирани се вкупно 259 случаи на мали сипаници, соопштија од Институтот за јавно здравје. Епидемијата ги зафаќа сите општини на територија на град Скопје. Возраста на заболените се движи од 1 месец до 51 година. Од вкупниот број на заболени, 148 се на возраст до 4 години, а 66 лица на возраст над 30 години. Според вакциналниот статус, 193 од заболените лица се невакцинирани, некомплетно вакцинирани или со непознат вакцинален статус. Од невакцинираните лица, 50 се на возраст под 12 месеци и не подлежат на вакцинација, согласно календарот за имунизација. Како што соопштија од Институтот за јавно здравје, во почетокот на шестата недела регистрирани се три смртни случаи со мали сипаници кај деца на возраст од 5,5 до 13 месеци, кои не ја примиле МРП вакцината. Сите три деца се починати од бронхопневмонија како компликација на заболувањето со мали сипаници. Во однос на спроведените засилени активности за вакцинација со МРП вакцина, од почетокот на епидемијата вкупниот број на вакцинирани лица изнесува 9779, од кои 6740 лица се на територијата на град Скопје. Од Институтот информираа дека остануваат на сила претходно препорачаните мерки и активности кои ги превземаат центрите за јавно здравје, Институтот за јавно здравје, Министерството за здравство и вакциналните тимови во пунктовите за вакцинација.